Единственото нешто по што нашата држава е препознатлива во светски рамки е токму културата. Ова го посочи на денешната пресконференција новата министерка за култура Ирена Стефовска. Заштитата на културното наследство како национална меморија е приоритет на секоја одговорна влада, па така во оваа пригода, како министерка, велам дека врвен приоритет на мојот министерски кабинет е суштинска грижа за недвижното, движното и нематеријалното наследство. Едно и од клучните барања за Европската Унија е токму заштитата на културното наследство, додаде Стефовска. Таа притоа потсети да не се забораваат обврските кон УНЕСКО, Охрид и Охридскиот регион. Моја прва задача како министерка е да овозможам воспоставување на ефикасен систем за заштита на културното наследство и макотрпно да работам, тоест да работиме сите заедно на раскрстување со вандалскиот однос кон нашето наследство, бидејќи таквиот однос кон него не носи сите нас во пропаст. Дополнително, министерката Стефовска најави дека особено внимание ќе посвети на решавањето на проблемот за доцнењето на платите на културните работници.